Поставен е камен темелникот на новиот храм кој ќе се гради кај Багремче, посветен на Свети Јован Крстител. Осветувањето на камен темелникот го изврши архиепископот Охридски и Македонски господин Стефан, заедно со митрополитот Повардарски Агатангел и свештенството од Повардарската епархија. Најубавите цркви и манастири и највредните фрески се создадени во време кога македонскиот народ бил духовно најбогат и најцврст во верата, порача денеска поглаварот на МПЦ. Токму тие градби ја прават Македонија земја црква, тврдина на верата и долина Господова. Затоа и секоја нова градба на храм, на црква по македонската земја е надградба на древните и длабоки христијански темели, продолжеток на вековната традиција на сакрални дела во Тешко е да се издигне нов храм, но исто толку е потребно и да се зачува она што досега е направено. Со заеднички сили народот, епархијата и локалната самоуправа ќе го изградат новиот храм во Велес, рече митрополитот Повардарски Агатангел. Епархијата и општината со целиот православен македонски народ ќе ја изградиме оваа црква. Општината ќе го направи иконостасот и новата камбанарија, а народот и епархијата со свештенството ќе ја гради црквата. Новата црква се гради на барање на жителите од овој дел на градот, кој наскоро ќе добие нов лик. И голема благодарност до министерот Јолевски, кој денеска е заедно со нас, кој во моментов е министер за одбрана, ни се додели земјиштето. Покрај овој прекрасен храм, посветен на Свети Јован Крстител, во непосредна близина ќе никнат и двете најубави згради со трговски центри во општина Велес. Новата црква ќе се простира на површина од околу 2000 метри квадратни. На истата локација ќе се гради и објект кој ќе претставува административна зграда за свештените лица.